Прецизно поставување на дијагноза кај пациентот е заложбата на младиот иден лекар и научник, апсолвентот на Медицинскиот факултет при Штипскиот универзитет Гоце Делчев, Владимир Панев. Во соработка со својот ментор, американскиот угледен лекар и професор Тим Гаул, своите искуства ги преточи во неговата книга првенец, Доктор Детектив. Во суштина е да како ментален модел, за да се опфанат сите сфери, за да не се пропушти нешто битно, затоа што во медицината не се случаевите црно и бело. Секогаш може да има уште нешто, нешто скриено и со ово, бидејќи е подлабоко и подетално, е поголема веројатност да се открие нешто и да не се пропушти. За кого е наменета книгата и која е нејзината практична примена? Значи е замислена за студентите кога одат на вежби да ја носат со себе во мантилот и кога ќе имат пациент да отворат да видат како, па да ги вежбаат вештините, бидејќи во неа се опишани сите вештини кои треба да ги имаат, клучни концепти за да може да поставуваат правилна дијагноза исто. Дали пишувањето на книгата значи дека овој иден лекар ќе се ориентира и кон научната дејност? Па мојата првична ориентација ќе биде спрема лекување на пациентите и нивна нега, но се надевам дека со искуството што ќе го стекнам, ќе можам да придонесам за развојот на оваа гранка во Македонија, која што се надевам ќе им помогне на моите колеги во подобро поставување на дијагнози. Охрабрувачки звучат позитивните коментари за делото на Панев од неговите професори и колеги студенти. Тоа е дополнителен стимул оваа гранка на медицината, клиничкото расудување, во блиска иднина да се најде на списокот од предмети во едукацијата на идните македонски лекари. Нешто што на Запад веќе одамна наиде на широка примена.